Сместувачко-угостителските капацитети на Пониква комплетно се подготвени за претстојниот викенд кој практично започна денеска. Во сабота и недела се очекува овој спортско-рекреативен центар да го посетат над 1000 викендаши и излетници кои ќе уживаат во дебелата снежна покривка. За уште поголемо задоволство ќе придонесе и пуштањето во работа на ски лифтот број 1. За жал, тројката, која ја користат поискусните и повешти скијачи, сѐ уште не е оспособена за вклучување во скијачката понуда. Оттука најголем притисок се очекува од родителите со мали деца кои ќе можат да санкаат и истовремено да се надишаат чист воздух по долготрајната поларна зима и зголемената концентрација на штетни материи во градовите. Најавите за нови врнежи од снег, доколку ги има на Пониква, ќе придонесат за уште поидилична зимска атмосфера, особено поради фактот што кога вее температурите се движат околу нулата и се идеални за комплетно зимско уживање. А за малку одмор од санкањето или скијањето на располагање се угостителските објекти кои нудат квалитетна храна, топли пијалоци и задоволство во снежниот планински амбиент.